Жаклина Димовска, мајка на починатата Тамара Димовска, денеска како сведок на обвинителството одговараше на поставени прашања поврзани со болеста на незината ќерка. Сведокот кажа дека на незината ќерка само една година по раѓањето и била диагностицирана сколиоза. Но со оглед на тоа што терапијата не помогна многу во лекувањето, нејзи била вградена метална прачка. Само половина година по вградувањето на прачката, било констатирано дека од другата страна на бетниот столб ќе треба да се вгради уште една, но таква интервенција никогаш не била спроведена. Суштост, наместо две, детето останало и без прачката која што веќе била вградена, бидејќи го нарушувала здравието. Докторот кој ја оперираше ми ја донесе буквално во раце и рече дека доколку не се оперира во најкус можен рок, постои можност да почине. Ми рече дека има големо оштетување на белите дробови и градниот кош. Ни напиша план како треба да се изведе лекувањето на Тамара и вградувањето на нова шипка која би ја носела цел живот. Со сите документи се обратив на клиника. Добив конзилиарно мислење, подпишано од тројца доктори, дека поради специфичноста на болеста пациентката мора да се лекува во странство. Димовска посведочи дека потребната документација и конзилиарното мислење го предала во Фондот за здравствено осигурување, но дека добила решение со кое се сугерира лекување во државата, односно дека треба да се причека на отворањето на новиот спинален центар. Димовска посведочи дека ниту еден лекар не се нафатил да лекува или оперира незината ќерка Тамара. Откако изгубила сета надеж дека Тамара ќе биде оперирана, Жаклина решила својот проблем да го информира медиумите. Таа посведочи дека помош побарала од Никола Тодоров, тогаш е министер за здравство, но дека тој за неа никогаш не бил достапен. Таа го обвини Тодоров за давање на изјави кои немале никаква врска со реалните случувања поврзани со девојчето. На листата на обвинети за смртта на малата Тамара Димовска се наоѓаат и мињата на членовите на прво и второстепената комисија: Владимир Поповски, Александар Чапаровски, Лилјана Тозија, Наталија Долнец-Бонева, Никола Граматиковски, Аспазија Софијанова, Александар Стојанович, Шабан Мемети, Ристе Симеонов, како и поранешните директори на Фондот за здравствено осигурување Маја Парнаджиева Змејковска и Джемали Мехази. Споменате се товар дека уште во октомври 2014 година и го повредиле правото на малата Тамара да се лекува во странство. Тамара Димовска почина една година подоцна на 9 февруари. Нема, фаќам, овој дел само тука.